Мене ми е навистина драго што ми се погоди таква среќа да бидам најмлад градоначалник на највозрасната општина. И тоа представува дополнителна одговорност и дополнителен мотив за мене токму да се грижиме повеќе за вас повозрасните кои што сте не израснале и сте не исчувале нас помладите. Ние заедно со тимот од општината кој што секогаш е тука да се најде, аплициравме и во Министерството за труд и социјална политика на неколку проекти кои што очекуваме скоро да ни бидат одобрени, кои што се однесуваат на домашни посети на највозрасните и се однесуваат на превентивна заштита на највозрасните жители на нашата општина и особено и на оние кои што се потешко подвижни и поретко излегуваат, да може на сите тие да им се помогне и тука да ја покажеме дополнително грижата на општината.